Проблемот со јаловишната депонија, кој е клучен еколошки момент во општина Пробиштип, ќе се реши до пролет, најави градоначалникот Драган Анастасов. Се очекува пролетниот период, она кое што беше заклучок од совет, можност на самите планери, паралелните две постапки за намена да добие генерално урбанистичкиот план со двата градежни опфати кои што се планираат на 400.000 квадрати, да биде готова четврти, некаде пети месец и тогаш веднаш после тоа да се обидеме како општина, да се даде можност на инвеститор да влезе во санација на таа јаловишна депонија, а потоа и следен чекор за инвестицијата во делот на обновливи извори на енергија. Во однос на градежните активности сврзани со идната година, Анастасов потврди дека тие ќе започнат од февруари. Во делот на комунални или инфраструктурни проекти, општина Пробиштип во овој буџет има рекордна вредност. Имаме договори кои што, за жал, со самите временски услови, ја задоцнивме градежната сезона, каде што имаме договори потпишани, но со оглед веќе на временските услови сметаме дека подобро е да се пролонгираат и веќе од втори месец, февруари, ако дозволат временските услови, стартуваме од населба Калниште, каде што ќе почнат асфалтирање на улици. Во план се реконструкции на повеќе улици, за што општината веќе има обезбедено сопствени средства, но и средства добиени преку проектна соработка со Министерството за транспорт и врски.